Јас на Македонија и на секој граѓанин на Македонија можам да погледнам директно во очи, и тоа со крената глава, со чиста совест и со чувство на гордост. Пред неколку дена се прославуваше 8 септември, денот на независноста, и навистина секој наш граѓанин, секој македонец има право да се гордее со тој ден. Има право да се гордее со тоа што успеавме да создадеме своја самостојна независна држава. Меѓутоа, ако е тоа така, тогаш тврдам дека барем за сантиметар од било кој друг повеќе, ако не и далеку повеќе, имам право ја да се гордеам со оваа независност и со оваа самостојна држава, бидејќи тогаш кога се создаваше државата, јас бев на најодговорната и најтешката функција во Република Македонија. Во 92. година ВМРО-ДПМНЕ беше најбројната партија во собранието и доби можност да составува влада. Го вратија мандатот, пред се заради тоа што не веруваа дека во такви тешки времиња нешто може да се направи. Ме избра на функцијата премиер во септември 92. година, при што повеќето ми изразуваа сочувство отколку честитки по повод изборот. И навистина тоа беше едно тешко време, каде што од една страна наследивме огромни долгови и кон странство и внатре во земјата, милијарда и 500 милиони долари долг кон странство, милијарда и 300 милиони долари долг кон девизните штедачи. Празна каса. Целокупните девизни резерви останаа во Белград, а требаше да се создава своја армија, своја дипломатија, да се отвараат амбасади, требаше да се гради своја царина, своја народна банка и монетарна политика, значи бројни институции, државни институции, без кои што државата не е држава. Немавме помош од никаде. Немаше ни една релевантна, влијателна земја членка на Европска унија, на НАТО, која што застана зад нас. Напротив, имавме бројни опструкции. Европската унија, во тоа време заедница, ја донесе Лисабонската декларација, според која што Европската унија одлучи да не ја признае независноста на нашата земја, сѐ додека во нашето име стои зборот Македонија. Значи, ние бевме непризнаена држава. Овие денови слушам, го поставуваат јавно прашањето зошто немало странски инвестиции во Македонија во 94-та, 95-та година. Замислете, денес во 2010-та година, кога сме апсолутно етаблирана држава, нивните странски инвестиции се сведени на нула. Нас не прашуваат зашто немало во 94-та и 95-та година. Тогаш кога не бевме признаени како држава и тогаш кога две од четирите наши граници, северната и јужната, беа целосно затворени. На север заради санкциите спрема Србија и Црна Гора, на југ заради грчкото ембарго. Пиле не можеше да прелета. Сите големи фабрики врзани за некакви тешки габаритни транспорти, било за репроматеријал или за производство, едноставно во еден момент згасна. Железара, Металски завод Тито, Феник Кавадарци, Југохром Јегуновци. Немавме нафта, немавме бензин за полициските возила, за возилата на медицинска прва помош, а камоли за фирмите, за фабриките и така натаму. И сега во тоа време се поставува прашање зашто немало странски капитал. Па никој во светот не веруваше ние тоа дека можеме да го издржиме, дека ќе опстанеме како држава. Успеавме сето тоа да го совладаме и во 98. година, кога ја предававме власта, да оставиме зад себе една средена, спастрена држава. Држава која што по сите параметри беше далеку понапред од сите бивши југословенски републики без Словенија, далеку понапред од Бугарија, Романија, Алманија, на пример во делот на просечна плата или просечна пензија. Во тоа време синдикатите кои што штрајкуваа и бараа да ја утврдиме најниската плата, јас им дадов предлог да ја земат највисоката, најниска плата во регионот, да ја помножат по три, да дојдат владата дека ќе им ја потпишам. Тогаш претседателот на синдикатот беше: „Зашто не споредуваш со Хрватска? Зашто не споредуваш со Романија или со Бугарија?“ Е, сега погледнете каде се тие денес, каде се наоѓаме ние како земја. Тоа беше период во кој што се носеа тешки одлуки. Некои од тие одлуки беа и погрешни, меѓутоа тврдам дека секоја од тие одлуки ја донесував во онаа мера во која што зависеше од мене, со чиста совест дека го правам во тоа време според сознанијата со кои што располагам најдоброто за државата и најдоброто за граѓаните. Во 2002 година, пред малку говорев, кога требаше повторно да се спасува државата, станав премиер, и СДСМ застана на чело на државата. Кога бев претседател на државата во 2004 година, Соединетите Американски држави го признаа уставното име на нашата земја, а Македонија во 2005 стана кандидат за членство во Европската Унија. Затоа можам со крената глава да им погледнам на сите во Македонија во очи, затоа што кога беше најтешко, кога се создаваше и градеше државата и кога потоа требаше разрушената држава повторно да се обновува и воздигнува, бев на најодговорната функција, ја вршев секогаш во согласност со она што претставуваше национален и државен интерес. После 20 години во политиката се вратив во станот во кој што и пред 90-та година живеев во Капштец. Како што гледам, пола од овие млади министри во владата на Никола Груевски имаат свој личен имот со кој што може да ме купат мене со цела фамилија. Затоа можам да ги погледнам сите во Македонија во очи.